Веројатно, протестите и незадоволството кое што се случува во двете земји се демократско право. Ние сме демократски земји и веројатно поради разликите, протестите ќе излезат на површина сите предности и сите потреби за дебата за едни вакви историски прашања. Само ќе ве потсетам дека имаше протести, имаше незгодни зборови и пред да се случи договорот со Бугарија. Еве не, веќе 10 месеци има поминато од кога го потпишавме во Скопје, заедно со премиерот Борисов, ништо не загуби Бугарија, ништо не загуби Македонија. Добија само и Бугарија и Македонија. Така ќе биде и со Грција. Ние во недела ќе го потпишеме договорот. Секако тоа ќе испрати позитивната пријателска порака. Мене ми е драго што навистина целото ова се случува во еден период кога Балканот води со Европската Унија, Бугарија води со Европската Унија и сум посебно среќен што и на Западна Европа им испративме сигнали на European behavior, европско однесување, европски манири. Така да ние имаме целосно право Балканот овде да бидеме дел од Европа.